Жителите на Липковското село Утља уште од раните утрински часови излегоа да исчистат импровизираната канализација, бидејќи како што велат, стравуваат дека најавените врнежи може да ги поплават нивните куќи. Тие истакнаа дека иако поминаа 15 години од вооружениот конфликт во 2001 година, се уште немаат елементарни услови за живот. Водовод поставивме сами, канализација немаме, улиците ги гледате и самите. По 15 години од конфликтот немаме се уште ништо. Јас сум роднина на еден од загинатите борци на УЧК. Никој не се грижи за нас. Ниту вода, ниту канализација. Се снабдуваме со вода од планините, без филтри, без ништо. Пустина. Жителите на Слупчане велат дека нивното село најмногу било уништено за време на конфликтот во 2001 година. И се жала дека нема основна инфраструктура. Мириса не може човек во своја куќа да седи. Лошата миризба доаѓа од куќите наоколу. Градоначалникот на Липково, Садула Дураку, изјави дека најголемиот дел од инфраструктурните проекти се реализирани. Слободно можам да кажам дека 80% од проектот за канализација е реализиран во општина Липково. Водоводната мрежа ја доведовме до селото Слупчане, почнувајќи од браната Глажња. Сето ова е проект кој чини околу 2 милиони евра. Ќе има доценење, но ќе го завршиме проектот успешно. Жителите од оваа општина апелираат дека властите на централно и локално ниво треба да се грижат повеќе за овие места кои беа уништени во конфликтот од 2001.